4-годишен проект кој што започна до октомври 2016 година, ќе трае до крајот на 2020 година. И главната цел да се опфатат малите микро стартап и средните компании со цел да се подобри правната регулатива и да се зајакне партнерството, односно јавно-приватното партнерство. Така да се организираат 18 информативни настани низ целата територија на Македонија. Од 22 март започнавме со првата информативна сесија во Велес. Тоа беше прават и обврските од Законот за работни односи и безбедност при работа. Втората информативна сесија се одржа во Тетово, исто така на оваа тема како денеска во Кавадарци. Тоа се прават и обврските кои произлегуваат од Законот за даночна и царинска политика. И денеска сме во Кавадарци на истата оваа тема, за да се слушнат кои се проблемите на самите фирми, со што се судруваат и да можеме сите овие работи понатака да ги примениме во проектните активности на самиот проект. Главен имплементацијски партнер на овој проект е консултантската куќа Епицентар Интернационал од Скопје во соработка со трите стопански комори: Стопанската комора на Македонија, Северозападна комора на Македонија и Комората за компјутерски информатички технологии МАСЕТ. Така да сите заедно здружено на овој проект на УСЕИД ќе работиме за подобрување на правната и бизнес регулатива во Македонија. За бизнес заедниците и двете овие подречја, и даноците и царините, се многу значени за нивното работење. Тие, како подречја, мора да бидат уредени на тој начин на кој ќе им одговара да дојдат до нивните креативни решенија и предприемнички способности до врв. Односно, и даноците и царинята мора да бидат по функција на нивниот развој. Има многу подречја кај што треба да се слушне гласот на бизнес заедницата, односно на нивните асоциации, дека и место за подобрување има и тоа многу. Овие инфосесии се од големо значење за бизнес секторот. Пред се допринесуваат во поголема информираност на бизнес компаниите, бизнес секторот, на законската регулатива во Република Македонија. Со поголемата информираност на бизнес заедницата со законската регулатива, нивната примена и процедурите, се креира една половна бизнес клима за еден стабилен развој на самите компании, за подобрување на условите на самите компании. Со самиот факт што регионалната комора при сојузно стопански комори ја покрива територијата на централниот дел на Република Македонија, односно се наоѓа во Вардарскиот планински регион, со самата нејзина местоположба, близината на автопатот, коридорот 10, близината на аеродромот, ја прави една интересна бизнес дестинација за сите компании. И повторно, од тој аспект овие инфосесии се од големо значење заради информираност на сите компании од овој регион за можностите и условите за развој и за инвестирање.